Дежурната екипа на Телевизија Кочани вчера направи обиколка на дел од главните сообраќајници во Кочани и Виница, при што ги снимаше празните улици. По нив, народски кажано, ни жива душа. Празни како цел град да спие среде бел ден. Трговските дуќани затворени, а бензинските пумпи, иако отворени, без муштерии. Само на влезовите во градовите од источната и од западната страна полициски патроли чекаат доколку помине некое возило да извршат контрола дали возачот има дозвола за движење или не. Ако е исправен, го препуштаат, ако не, следува пријава. Таквата ситуација зборува дека граѓаните максимално сериозно го имаат сватено дводневниот полициски час и го почитуваат. Сепак во 61-часовниот карантин регистрирани се вкупно пет прекршувања кои се евидентирани од страна на полициските службеници. И тоа, три прекршувања се регистрирани во петок, постапувањето во сила на полицискиот час, во саботата едно, а во неделата две. Значајно е да се истакне дека земјоделците во двата дена непречено ги обработуваа земјоделските површини во функција на пролетната сеидба.